Медиумите и зборите, да се вратиме кон професијата. Дебата по презентираните резултати од набљудувањето и од квалитативната анализа на известувањето на медиумите за партиско-политичките и меѓуетничките прашања во изборната кампања од 25. февруари до 26. март. Обвинија дека македонските медиуми биле виновни за меѓуетничките тепачки за време на последните протести пред владата. Без воопшто да се навлезе во тоа што прават, условно речено, не се разбира погрешно, другите медиуми, не македонските. Канал 5 во оваа ситуација се реши да не известува за инциденти кои што имаат етнички предзнак, заради тоа што сме свесни дека сите тие известувања ќе придонесат за нови жртви на улиците. Често пати и ние како редакција и како новинари сме мислеле како сме биле пред дилемата како да бидеме новинари, а да не направиме некоја поголема штета. И дефинитивно таму нема некоја средина, мора да известуваш, во најмала рака да го отсликуваш тоа што се случило, без разлика на другите последици за кои што се платени институции во државата и кои по автоматизам, доколку не успеат да ги решат тие случаи, треба да се повикат на одговорност. Во набљудувањето беа вклучени 21 медиум кои се избрани според влијанието што може да го имаат врз публиката, односно според податоците за нивната гледаност, слушаност и читаност. Кога станува збор за говорот на омраза, ние нашиот испит го положивме на почетокот на овој век, кој што неславно започна со тој конфликт и со немилите случаи кои што Битола ја имаат на таа црна мапа на настани кои што беа поттикнати од точно таков говор на омраза. Велам, ние го положивме заради фактот што Тера тогаш успеа да го канализира својот концепт на забрана на теми поврзани со нешта кои што може да провоцираат поголеми ескалации од оние кои што ги имавме. И од тогаш важи тоа пишано, за некои непишано правило, дека ние не смееме да шириме пораки кои што можат да поттикнат говор на омраза, кој што подоцна ќе се реперкуира на поинаков начин, каде што ние како медиуми не можеме да имаме никаква контрола. Јас ќе бидам среќна во Македонија да се случи медиумите да бидат притиснати од динамиката на пазарот, на медиумскиот пазар и да се одлепат од агендите на политичките партии. Тие мора да бидат центри, независни центри на моќ. Нив мора да ги водат собствените медиумски интереси, кои што најчесто треба да ги поврземе со пазарот, и се разбира професионалната логика. Ако тоа успееме да го совладаме во наши некакви локални рамки, тогаш сметаме дека сме го положиле тестот на демократијата. Еден од учесниците на дебатата побара заминување на лидерот на опозицијата. Се обрати и пратеничко од опозицијата, кандидат за градоначалник од Велес, а локалната владеачка партија од Штип, со коментар дека тамошните медиуми професионално се однесувале за време на кампањата. Сакам само да спомнам дека згазнувањето на еден медиум како што е еден, лично само сакав да дадам споредба. Горамо желба да ги чуем критиките на наша адреса за да не сакав тоа да го кажам, би сакал само да ме дослушате. Значи кога се створи во Република Македонија да еден медиум прави една политика на зафаќање на една страна, природно се појавија медиуми кои што ќе може да ја зафатат и другата страна. Сакам само да дискутирам реално како граѓани на нек политички. Значи, од тој контекст, природно треба да очекувате дека кога некој ве напаѓа, друг ќе се најде што мора да ве брани. Не, јас сакав на младото момче само две работи да му предочам, односно на колега, бидејќи не рецензирате. Две заблуди кои ги имате. Прво, или живеете во собствениот свет на илузии и мислеја дека ние сите новинари сме морони и не знаеме што е уредничко менеджирање, не знаеме што е економска база и што е моќ на власта.
Тие три компоненти кои ќе ги споите, ќе се најдете одговор каков ни беше медиумскиот амбиент за време на изборната кампања. Но тоа е во прилика кога вие, како идна генерација, заедно со вашиот шеф, ќе предпоставите дека во демократскиот амбиент еден од основните принципи е да бидете дел од јавното соочување на аргументите, а не од митингашката атмосфера. Наблюдувањето се одбива како дел од активностите во рамките на проектот наблюдување на известувањето на медиумите за партиско-политичките и меѓуетничките прашања во текот на предизборниот период, кој се реализира со поддршка на Амбасадата на Холандија и мисијата на ОПСЕ во Република Македонија.